Добра ви вечер, добре дојдовте во највозбудливата игра на среќа Лото 7 на Државна лотарија. И вечерва, како и секогаш, сме тука заедно да ја споделиме радоста, надежта и возбудата што ја носи оваа игра на среќа. Со секој извлечен број, можеби сте поблиску до исполнувањето на вашите соништа, затоа ве канам да останете со нас до самиот крај. Земете ги своите среќни пенкала в рака и лото ливчиња, се разбира, и уживајте за време на извлекувањето. Можеби токму оваа вечер ќе ви донесе голема радост. Можеби токму вечерва ќе го дознаеме новиот лото милионер. На самиот почеток само да ви кажам дека нашата седумка вечерва изнесува над 48 милиони динари, а тоа претворено во евра е над 780.000 евра. Како убаво звучи оваа сума. Но пред да започнеме со извлекувањето, да ги поздравам и тројцата членови на вечерашната комисија. Добро вечер за вас. Господја Билјана е вечерва претседател. Го имаме ли оно зелено светло, Билјана? Да, Маријана, комисијата е подготвена и оваа вечер да се погрижи за регуларноста, сè е во најдобар ред. Ни преостанува само да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и Џокери, може да започнеме. Така, да се надеваме на седумка, да се надеваме на нашето фамозно црвено топче или пак на освојувањето на нашата Џокер премија. Започнуваме веднаш, останете со нас, следува џингл. Како играла Македонија, дознаваме во продолжение. Вкупната уплата за вечерашното 74-то коло е 3.921.540 денари. Има одиграно 130.718 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1.960.770 денари и фондот за седумка, поточно нашата премија, вечерва изнесува над 48 милиони денари. Извлекувањето може да започне. Драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, да ги извлечеме вечерашните среќни лото броеви. Веќе го имаме и првиот број, тоа е бројот 29. Заокружете го бројот 29. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 17. Го извлековме бројот 17. 29 и 17 сега за сега. Во продолжение го извлекуваме третиот број. Третиот број е бројот 35. Заокружете го бројот 35. 29, 17 и 35. На ред е четвртиот број. Потсетувам, вечерва нашата седумка изнесува над 780.000 евра. Веќе го имаме и следниот број, тоа е бројот 1. Заокружете го бројот 1. Како што можете да забележите, веќе имаме добивки со четири погодоци над 60 четворки. Продолжуваме со извлекувањето на следниот број. А петиот вечерашен број е бројот 18. Го извлековме бројот 18. Неколку петки, многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број. Па да видиме како ќе продолжиме. Следниот извлечен број е бројот 26. Заокружете го бројот 26. Овој број ни носи многу добивки со четири, пет погодоци. Сѐ уште немаме шестка. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Се надеваме на добивка со шест погодоци, со оглед на тоа што ја пропуштаме можноста за седумка. А последниот извлечен број е бројот 36. Ова наше извлекување го завршуваме со број 36 и овој број ни донесе еден добитник со шест погодоци кој што си освојува над 450.000 денари. Се разбира, имаме многу петки и многу добивки со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 29, 17, 35, 1, 18, 26 и бројот 36. А добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 17, 18, 26, 29, 35 и бројот 36. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва се радуваме за една шеска со вредност од 450.981 денар. Со пет погодоци имаме 94 добивки со вредност од 3198 денари и со четири погодоци имаме 1525 добивки со вредност од 300 денари. А веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 48.600.000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, еден добитник со шест погодоци и многу петки и четворки. Оние кои што не се најдоа на нашата среќна добитничка листа, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што не се знае кога среќата ќе тропне на нивната врата. Е, сега знаете дека можете со нашата игра Лото 7 да станете добитник на најголемата премија во Македонија. Со Инстант лотаријата можете да си освоите фантастична добивка, но на megawin.mk можете да станете добитник на нашиот Juicy Cash Jackpot, кој од секунда во секунда се зголемува, а во овој момент изнесува над 16.380.000 денари. Кликнете на megawin.mk и освојте го овој фантастичен џекпот. А сега во продолжение сакаме да ве потсетиме на нашата среќна добитничка Радица од Штип, која што за само 100 денари си освои фантастичен автомобил Ford Kuga, инаку главната премија од Инстант лозот Титаниум. Титаниумската среќа како гром од ведро небо го осветли Штип. Да го проследиме прилогот заедно. Драги мои, се наоѓам во салонот на Гранд Ауто. Возбудата е на врвот. Денес ја доделуваме првата главна премија од Инстант лозот Титаниум. Лоз кој што минатата година во месец ноември Државна лотарија го пласираше во јавноста и кој што во својата понуда има 14 возила, седум автомобили Ford Focus и седум автомобили Ford Kuga. Денес се запознаваме со првата среќна добитничка на овој прекрасен автомобил Ford Kuga. Честитки велам од срце за госпоѓа Радица Станкова. Повелете тука да поразговараме. Честитки за вас. Благодарам. Клучевите се за вас. Сега од тука овој автомобил ќе оди за Штип и ќе се вози токму низ улиците во Штип. Благодарам. Како сте, госпоѓа Радица? Возбудено и среќно. Аха. Каква беше реакцијата кога дознавте дека сте добитник на една ваква премија? Моментот кога видовте дека добитниот Инстант лоз крие во себе три исти симболи, Ford Kuga. Па се возбудив и бев пресреќна оти прв пат добивам толкава убава и голема награда. Така, а не ви се веруваше? Па не. Вие бевте во потрага по некоја сума? Не, јас повеќе во сумата гледав отколку во автомобилот. Меѓутоа, кога го добив и не верував дека ќе бидам јас таа баш добитничката на колата. Но еве сега се уверив. Така, а колку Инстант лоза купивте дента? Па изгребав една, ми се падна 100 денари, ја заменив за друга. Решивте да замените веднаш на лице место? Да, на лице место ја заменив и ја добив колата. Така, во моментот на кого се јавивте? Па прво на мажа ми, па после на децата. И каква беше нивната реакција? Па и тие возбудени, среќни беа. Аха, веруваа ли дека сте добитничка? Не веруваа многу, меѓутоа па имаше некоја возбуда и среќа се Редовен играч сте на Инстант лотаријата? Па гребам, си ја испробувам среќата почесто, да. Ми кажавте пред да започне снимањето дека сте била добитничка на помали суми од нашите инстанти, но еве прв пат добивате една ваква главна премија. Да. Така, ви честитам од срце. Кажете ми, имате ли некоја порака до сите оние кои што не следат и кои што и тие се надеваат на една ваква премија? Што вие би им порачале? Ја им порачувам нека гребат и нека веруваат, среќата доаѓа кога најмалку ја очекуваш. Да. Така, убаво кажано, госпоѓа Радица. Ми споменавте дека не возите. Не возам. Ова ќе биде добра можност и добра причина да си положите за возачки испит и да бидете независна во тој поглед, да не зависите од вашиот син и од вашиот сопруг. Да. Може договорено? Да, да. Ете, се договоривме. Поздрав за вас, ве испраќам од тука, од салонот на Гранд Ауто со нов автомобил Ford Kuga. Благодарам. Поздрав до среќната добитничка и до Штип, се разбира. Јас само морам да ве потсетам дека во игра се уште главни премии, односно автомобили од Инстант Лоза Титаниум, така што тркнете до најблиското продажно место на Државна лотарија, предизвикајте ја среќата, изгребете го вашиот среќен Инстант Лоз кој што ќе ви донесе прекрасен автомобил. Е, сега стигнавме до втората игра Џокер, бидете внимателни доколку сте ги уплатиле и своите Џокер броеви. Така, можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 547 500 денари. Фондот на добивки е 273 750 денари, а вечерва премијата на Џокерот е над 2 650 000 денари. Сѐ е подготвено, извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Ајде, Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви. Ги знаете дека ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш. Извлекувањето заврши, а ова се броевите. За почеток запишете го бројот 5. Вториот број е бројот 5. Третиот број е бројот 4. Четвртиот број е бројот 8. Па запишете 0. И како за крај, запишете го бројот 6. Ова е комбинацијата 554806. Потсетувам уште еднаш, 554806. И можеме да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 9054 денари. Со три погодоци имаме 30 добивки со вредност од 1207 денари. Со два погодока имаме 324 добивки со вредност од 112 денари и со еден погодок имаме 3089 добивки со утешна вредност од 30 денари. А веќе во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 2 690 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Секоја среда и секоја сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Имајте убава вечер, останете на оваа фреквенција и не заборавајте дека потребно е да верувате во среќата, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат.